Додека Социјалдемократскиот сојуз беше во опозиција, ветуваше дека Скопје ќе биде зелена престолнина. Откако се на власт, Скопје и најмалку не представува зелена престолнина, туку напротив, Скопје е престолнина која што е најзагадена во светот. Меѓу првите 5 најзагадени градови се градови кои што имаат околу 20 милиони жители. Скопје има околу 1 милион жители. Ова потврдува дека домаќинствата не се најголемиот загадувач, како што за тоа милуваат да зборуваат функционерите од власта. Ова потврдува дека индустријата е еден од најголемите загадувачи. Ако чистиот воздух беше ваша света должност, сега гледаме дека ништо од тоа. Докаде е гасификацијата со која системски требаше да се намали емитувањето на штетните гасови. Предлагавте итна стратегија, ургентен фонд, посебен фонд за животна средина, кој требаше да значи интегриран пристап кон сите типови незагадувачи. А наместо тоа, на емисијата Топ тема, заменик министерот Макрадули ќе рече, цитирам: "За жал, не сите министерства партиципираат со средствата во рамките на своите буџети да го зголемат овој буџет. И тоа, мислам, е јавна тајна. Може да дадат повеќе во однос да се зголемат средствата за ова. И затоа апелирам, ова е борба заедничка на сите." Со ова, завршен цитат, со ова заменик министер потврдивте дека министрите од владата на Социјалдемократскиот сојуз чистиот воздух не го сметаат за света должност. Напротив, за нив луксузот е приоритет, наместо тоа да биде борбата против загадувањето. Докаде е пренамена на средствата од панорамското тркало, кој што ветивте дека ќе ги пренамените во борба против загадувањето на воздухот? Ветивте бесплатен јавен превоз, но ништо од тоа до ден денес граѓаните не го почувствуваат. Во буџетот за 2020 година имаме намалување на средствата кои што треба да овозможат поголема борба против загадувањето. Имаме помалку 4,5 милиони евра кои што биле побарани од институциите кои им биле потребни во борба против загадувањето. Што значи дека оваа влада, како досега, така и во следниот буџет, нема предвидено сериозни мерки со кои ќе се бори против загадувањето. Дојдовте во пред избори, ветивте план за живот. Откако сте на власт, ветувате план за живот. Ќе си заминете од власт со план за живот, но од реализација ништо. Благодарам. Само да довршам мислата колку може. И за крај ќе кажам дека имаме пат на листата за корупција, односно пат од 40 места. Од 66-то место сега се наоѓаме на 106-то место. А како да не цвета корупцијата кога граѓаните се гушат, ама владата на големо си тера, бидејќи бизнесот не смее да ви трпи. Благодарам. Благодарам.